на сите, со вас е Ангело. Еве, значи, се фарбав, значи, еве. Па, сега, што да кажам и јас. Значи, уште немам 500, значи, кеф ми беше, не знам, се фарбав и реков, уште немам 500, сега имам 486 негде. Знам, ама, значи, ќе зборам сега за таа бројка. Значи, ептен сум благодарен за тие 486, значи, 486 да ги имаш, ле, тоа не е можно, не знам. Не знам како да ви кажам, значи, ептен сум заблагодарен. И не знам јас како решив и да се фарбам. Дома, тогаш си седев кај родителите бевме, и досадно, досадно, си викам што да правам. Тогаш имав 440. Викам, е, па ај ќе снимам, викам, видео дека ќе се фарбам на 500. Ај сними видео, па како што дојде тоа обратно, како и да дојде. Па, одевме така, 450, 460, 470, 480 и застававме 486. Значи, некоја видеа негде 5-6 дена, значи, ем си одморив ептен глата, значи, не можев многу да снимам, глата дури ме болеше, ептен напорен бев со YouTube, ептен, како да кажам сега дури, значи, планирав, на пример, сега ќе снимам видео, утре што да снимам, цело време глата ме, реков, ај ќе одморам една недела, ама не можам, една недела гледам дека така, нема видео, некој ден ќе си рече демек сад кажав ово, она. Затоа еве видео, значи, ова го планирав да излези пред 3 дена, ама реков, ај ќе се одморам глата, ово, она. Ќе се одморам, ќе се одморам, 5 дена поминаја и еве ме. Што да кажам, не знам друго. Ептен сум заблагодарен, ептен сум. Ептен од срце, од тука, од тука. Значи, настинат сум малце, значи, сега ќе излезе видеото, денес сме 27, мислам така. Снимам со телефонот и немам со што да видам. 27 сме или 28, 28 се после 12. Значи, јас сега во 1 најдов да снимам видео. И така. Значи, утре на 28 ќе одам, ќе истражувам едни канцелари. Тоа беше прво канцелари, така се работеше, значи таму ќе одам и ќе ги истражувам утре. Тоа ќе биде истражување дел 4. Значи, само значи велам, утре одам да истражувам. И тоа е тоа. Немам што да кажам, по кеф да сум, уште еднаш сум ќе кажам благодарен за 486, значи ве сакам сите, ве сакам. Многу ве сакам, значи, колку е добро да си има толкава поддршка, бе, бо, јас не знам. Значи, ќе направам и видео, реакција на стари видео. Видите од каде до каде дојдов. Значи, нема сега што да зборам за тоа, значи, сега ќе го видиме во тоа видео и тоа што од ова видео, доколку ви се допадна, ставете лајк, доколку не, дислајк, не ми смета мене ништо, сепак пак среќен сум. И за тие што ми лајкнале, тие што ми даваат поддршка, тоест, многу ве сакам, стиснете сабскрајб доколку немате стиснато, и на звончето стиснете, за да ме следите кога ќе излезе ново видео, одма да нешто да шушка. Да, пак шушка. Следете ме, многу, значи, следете ме и на Facebook, кај што се следете ме. Нешто на се без тико ми се заебава. Што да кажам друго? Тоа беше тоа и се гледаме утре во другото видео.